Синдикатот на полицијата на Македонија обвинува за директен удар и опструкција од староновиот министер за внатрешни работи Оливер Спасовски. Претседателот на синдикатот Орце Коцевски вели дека министерот директно удира по синдикалната борба на полицајците со одлука донесена на 1 септември, вториот ден по враќањето на Спасовски во МВР. Тие од министерот добиле известување дека се раскинува договорот за внесување на синдикалната членарина на членови на СПМ. Коцевски вели со ваквиот потег Спасовски ја прекршува Европската конвенција за човековите права, како и Уставот на Македонија. Денеска зборуваме за обидот од ваша страна целосно да се згасне синдикатна полиција во Македонија, а за партнер да си го оставите само македонскиот полициски синдикат, синдикат што освен со вас знае да се шета кога се фалите дека сте реконструирале некој објект, друго и не ни знае да работи. Зошто и од кои причини ја укинувате членарината на СПМ? Дали ова значи вовед во еден тоталитарен режим на владеење? Од синдикатот обвинуваат и дека нивни членови се директно на удар од страна на Спасовски, со, како што велат, незаконски прераспределувања на работни места надвор од градовите каде што живеат. Еден од нив е генералниот секретар на СПМ, Дејан Саздов. Исти началник со подсмев ми се обрати дека имал ново решение пред полноќ за од вчерашниот ден јас да се упатам на работно место во Танушевци. И покрај судската одлука, односно пресуда која ме враќа во Одделението за безбедност на патниот сообраќај, каде што работев и работам во Министерството за внатрешни работи 25 години. Од СПМ денеска пред владата го повикаа премиерот Заев, вицепремиерот за борба против корупцијата Љупчо Николовски, народниот правобранител и Државниот трудов инспекторат да превземат мерки за исправување на ова, како што велат, неправда, извршена со цел згаснување на синдикалното движење во Македонија.